Американската амбасадорка во земја в Анджела Агелер е загрижена за случаите од висока профилна корупција, која апелација се почесто ги враќа на повторно судење, при што дел од нив и застаруваат. Агелер за своите сомнежи му пишала писмо на премиерот Димитар Ковачевски, министерот за правда Кренар Лога, шефот на дипломатијата Бујар Османи, како и до Врховниот, апелациониот и уште до неколку основни судови. Во писмото кое го објави Алсат, се вели дека бавното процесуирање на случаите води кон тоа довербата во судството да биде на многу ниско ниво. Секој ден сум се повеќе загрижена и разочарана поради големиот број предмети од високи профили кои апелациониот суд ги врати во првостепена постапка на повторно судење. Очигледната неспособност на судовите брзо да ги процесуираат предметите низ судска постапка и нивното префрлање напред-назад меѓу апелација и основниот суд дополнително ја намалува ниската доверба што јавноста ја има во судовите. Дека навистина добиле такво писмо за ТВ24 потврди и од Министерството за правда, но не сакаа да го коментираат. Потврда и коментар стигна и од вице-премиерката за добро владење, Славица Грковска, која пак посочи дека се надева оти сите овие укажувања од страна ќе придонесат за поефикасна работа на судските органи во земјава. Те пораки од страна на Американската амбасада, од Европската унија и останатите наши меѓународни партнери, дека конечно ќе повлијат на правосудните органи, дека треба одлуките да ги носат професионално, непристрасно, без влијание од друга страна, исклучиво согласно на закон, заради тоа што нашите граѓани заслужуваат правдата да биде подеднаква за сите. Кон крајот на минатата година во посета на Македонија беше и тим за санкции од САД, кој беше представен дека доаѓа со цел да изврши поагресивен преглед на минатите и сегашни корумпирани актери. Предолгото чување на предмети во апелација, како и зачестеното враќање на пресудите на повторено судење, беше и нешто што го нотираше судскиот совет кон крајот на минатата година, кога апелација го врати предметот таргет тврдина на повторено судење. Тогаш судскиот совет начело со Весна Дамева одлучи дека апелација од неоправдани причини предолго во фиока го чувало овој предмет, но и уште два други, Алфи и Трезор, со што се отвора простор за нивно застарување. Случајот Титаник еден пак, неа ниту дочека одлуката на апелација, бидејќи пред да се одржи седница, делото на Сашо Мијалков застаре.